Изреченијата на Конфуций создадени пред 2000 години, напишани на древен кинески јазик, за прв пат во македонската историја преведени и на македонски. По книгата За патот и неговата крепост од Лао Це, изреченијата од Конфуций е второ дело на магистерот по кинески јазик Игор Радев. Нивото на тешкотијата која се преведува од кинески, особено од неговата древна кинеска форма во современиот јазик, не може да се спореди со нивото на тешкоти што преведувач се очува кога преведува од не знам, француски, германски или руски. Од проста причина што самиот јазик е како структура е сосема спротивен од нашите индоевропски јазици. Во која смисла спротивен? Речеме, во древнокинескиот јазик не постојат такви граматички категории како род, број, глаголско време, да не зборуваме за член или така. Значи што го прави преведувањето тешко поради двосмисленоста. Значи мора многу да се внимава на контекстот. Делото ги содржи моралните поуки на Конфуций, кинескиот филозоф и социјален реформатор, за чија мисла се смета дека не е филозофска, туку етичко-политичка. Одговорот на Конфуций, ако можеме најкратко, колку што може да кажеме, е преку следење на доблеста. Односно, за Конфуций, за разлика од нашето да го наречеме современ обштествено-политички консензус, законите се сосема небитни при владењето со државата. Значи, неговата идеја дека секој закон е попуст е само мртво слово на хартија, доколку оние од кои што се очекува да ги спроведуваат законите немаат во себе стекнато соодветни доблести. А Конфуций води подалеку. Ако тие доблести се веќе стекнати, тогаш нема ни потреба од закони. Издавач на делото е книгоиздателството Макавеј, од каде вела дека иако е во зародиш, новиот бран на преведувачи од кинески јазик допрва следува. Го подвлекувам ова бидејќи како што кажав, отсуствуваше синолошка студија во Македонија. Сега тоа повеќе не може да забре. Ова е еден нов тренд кој што е тргнал и кој што се надевам дека само ќе се збогатува, не само преку преводите на Макавеј, ги охрабрувам и другите издавачи да се зафатат со ова јазично подрачје, поготово со древнокинескиот, затоа што таму лежи една богата ризница на вредности кои што ние допрва треба да ги запознаваме. Промоцијата се организира во соработка со Македонскиот институт Конфуций, кој годинава беше отворен со цел изучување на кинескиот јазик и култура и воспоставување на наставата на кинески јазик во образовните институции. Делото е создадено пред 2000 години, напишано на древен кинески јазик, што само по себе на современиот читател му создава проблеми. Тоа представува тежок подвиг кој Игор го направи, но воедно и чин достоен за пофалба. Цитирајќи го кинескиот народен мудрец Конфуций, дека патувањето од 1000 милји почнува со првиот чекор, истакнуваме дека со овој превод на Радев е направен значаен чекор за премостување на далечините и за спој на две култури и јазици.